Овие инвестиции ќе им се вратат многу брзо и на нашите две општини, но и на нашите граѓани. А придобивките се следните. Заштеда од 1 милион евра само од затоплување на јавните државни и општински институции разместени во Струмица и Куманово. Заштеди од 20 милиони евра за фабриките во нашите општини. Заштеди од преку 30 милиони евра годишно за домаќинствата кои што во иднина ќе се греат на гас. Придобивките се новите работни места, нова огромна потрошувачка моќ во стопанството, кое што значи и зголемен капацитет на инвестирање од страна на домашните фактори на инвестиција, тоа се и граѓаните и правните субјекти, и истовремено огромни еколошки придобивки за сегашните и идните генерации. Носиме здравје на нашите граѓани. Колку ли само ќе беше поразлична Македонија, доколку владата навистина, наместо во толку секојдневно споменувани непродуктивни проекти, инвестираше во гасоводна мрежа на Република Македонија или во било каков нов енергетски проект. Овие придобивки веќе се присутни во нашите општини, а се надевам дека дополнително ќе зрачат огромна позитивна енергија и ќе пуштат силен позитивен импулс, како две точки од нашата Македонија, за придобивките кои што со себе ги носат овие два значајни енергетски проекти во нашата земја.